Германскиот трговски гигант Лидл до крајот на оваа година ќе профункционира во Штип. Објектот кој што треба да биде лоциран е во завидна градежна фаза, што потврдува дека во дадениот рок Лидл ќе ги прими првите клиенти од Штип и пошироко. На оваа тема за Лидл во Македонија, денеска заменик министерот за економија имаше средба со претставниците на компанијата. Со отварањето на Лидл маркетите на македонскиот пазар би имале производи со европски стандарди, а цени прифатливи за македонските граѓани, но и ќе добиеме одлична платформа и пласман на македонските производи во маркетите на Лидл во Македонија и регионот. Изјави заменик министерот Ристовски. Лидл во Македонија треба да внесе свежина и конкурентност и ќе се вмеша во бизнисот на мало со прехрамбени и други артикли кој е поголем од милијарда евра годишно. Сега водечката улога ја има Кам Маркет со повеќе од 300 милиони евра годишен приход, а зад него брзо растат и Кипер, Стокомак и други. Во Штип, Лидл е предвиден на две локации, една кај автобуската станица, а другата е кај кружниот тек на булеварот Партизанска, карши поранешното нервно оделение.